верувам дека ќе биде убав разговор, она што ни следува во продолжение и се разбира сите оние работи кои што треба да ги најавиме, а ќе стартуваат од оваа сабота, тоа е 1 јуни. Впрочем, не очекува второто издание на еден танцов фестивал кој што се случуваше за прв пат минатата година, а оваа година ќе го доживее второто издание. На 1, на 4 и на 5 јуни ќе има навистина интересна и богата танцова програма, а за што станува збор ќе ни откријат моите дами и соговорнички во продолжение, со кои што ќе го најавиме, како што веќе споменав, второто издание на танцовиот фестивал Credence Dance Festival. Само да ги поздравам. До мене доктор Сонја Здравкова Джапаровска, инаку продекан за настава и наука на Факултетот за музичка уметност во Скопје, и професор Искра Шукарова, инаку кореограф и верувам дама која што е позната за танцовата сцена во нашата земја. Добре ни дојдовте. Благодарам. Јас пред малку ве прашав како течат подготовките. Предпоставувам дека вака нели поинтензивно е сега на предпочетокот, на деновите предпочетокот на второто издание. Меѓутоа, еве Сонја, ќе почнеме со вас. Што значи овој фестивал? Минатата година го имавте првото издание и помина фантастично со оглед на тоа што медиумите пишуваат дека нели круна на целиот фестивал беше настапот на нашиот реномиран балетски играч Марко Мицов, кој што ете веќе чинам 12 на години, 13, може би излезен од нашата земја, но е ваш студент и во моментов е доста актуелен во Соединетите Американски држави, нели преку барата успешно настапува. Како помина минатото издание, што годинава ќе очекува? Така. Управата на Факултетот за музичка уметност, начело со деканот Дарија Андовска, дојде на идеја дека во наставните активности се многу битни и дека треба може би да се обидеме преку форма на фестивал. Тоа е Credence Dance фестивалот. Како круна на минатогодишното издание беше настапот на Марко Мицов, кој е мој ученик, истакнат солист во Милвоки моментално, балетот во Соединетите Американски држави, каде што ги изведува сите насловни улоги. Таму е многу ценет, мислам се пишуваат рецензии за него. Верувам, посебна гордост вие, така, знаеки дека така, од вас, така, од ваши клупи е изгледен, така? Точно. И куриозитетот е тоа што Марко Мицов досега ниту еднаш не гостувал во Македонија. Ова беше ексклузивна можност за сите да го видат неговиот танц од една страна, и тоа да се соедини со радоста и енергијата на овие млади луѓе. И да видат докаде стигнал, нели, зашто толку многу се зборува за него. Точно, абсолютно. Да. Неговиот настап се издвојуваше секако. Меѓутоа, беше некако флинг и поттик за сите и ученици во средното и нижото балетско училиште и за студентите да направиме еден убав колаж на танцови мотиви кои беа изведени на втората вечер на фестивалот. Морам да додадам дека еволуираме од две вечери оваа година веќе три и се надевам фестивалот ќе расте. Да, минатата година беше мини танцов фестивал, сега веќе тоа мини оттргнато, затоа што навистина е убава програмата и оваа година. Така. 1 јуни е стартот, тоа е оваа сабота, па да кажеме нели со што ќе се отвори второто издание на фестивалот. Второто издание на фестивалот ќе биде, првата вечер е посветена на современ танц. Ќе ги видиме алумните на ФМО, тоа е Бојан Мицов и Теодора Ежовска во делот на современата танцова естетика. Бојан Мицов беше и минатата година гостин, тој успешно гради кариера во Германија. Од друга страна ја имаме Јована Петровска, која е дел од едукацијата за современ танц во Германија, со својата колешка ќе дојде. И завршница на оваа вечер се студентите од Факултетот за уметничка, Институтот за уметничка игра од Белград, Србија. Тоа се гостите оваа година, сам дали има и од други земји или единствено од Србија? Не, не. Оваа година ни е многу разнолика програмата, морам да кажам. Имаме гости од Полска, од Унгарија, од Германија, од Србија, од Шпанија, од Велика Британија. Браво. Така да, навистина... Второ издание, веќе може да зборуваме за импозантна бројка на гости, вака, да,
од различни земји и број на учесници, точно. Одлично. Искра, и вие сте дел од тимот кој што стои организацијски зад сето ова. Нели споменавме и со Сонја дека нели од две еволуирате на три вечери. Ке има ли годинава некои премиерни изведби? Што би доделе вијете во поглед на програмскиот дел? Колишката ја спомна првата вечер Современ, меѓутоа има уште една вечер на Современ танц. Пред да продолжам да ја објаснам програмата и кој учествува, исто би сакала да кажам дека студентите кои што пред малку беа спомнати од насоката Современ танц, балетска педагогија, се мои студенти, навистина работата со нив 4 години во однос на нели нивното формирање како она што се денес надвор од границите на нашата земја е навистина за мене голема гордост, нели ги спомна колешката Бојан Мицев и Теодора Ежовска, а веќе ете го градат својот пат надвор од земјата. Срекна сум што можев моето образование во насоката на современ танц да го пренесам и на млади кадри, што е всушност и целта на формирање да. На нашата катедра при факултетот за музичка уметност и секако нели еве иницијативата на нашиот декан Дарја Андовска да се случува ваков еден фестивал, навистина танцовата уметност, особено современиот танц, ќе кажам, се уште е на некое освојување на одредено место во нашата земја, да, во нашата земја. Јас 30 години го развивам тоа, многу ми е драго што имаме веќе едуциран кадар од нашава нели програма. Сакав само тоа да го кажам како мал вовек за она што ќе се случи во во рамки на фестивалот на 5 јуни. Ќе настапат студентите кои дипломираат. Извинете, 5 јуни е втората вечер на Современ. Втората вечер на Современ, каде што јас ќе ја представам нели точката со која што ќе настапат Теодора Авросиевска и Катерина Здравковска. Значи студенти кои што ги започнаа своите студии во пандемијата, значи во време кога немавме настава во живо, затоа го кажувам ова, особено ми е драго што дојдовме до нели она што сметам за нив како завршница на нивните студии. Мала дигресија, оставили тоа последица на студентите во поглед на тоа што споменавте, започнаа во пандемија, не се одеше физички така присуство, немаш. Голем предизвик беше, можам да кажам. А ова е професија каде што нели? Токму така. Да. Малку е контрадикторно се. Беше доста нели захтевно од нас исто како професори да направиме адекватна програма која што ќе пополни тој дел, таа празнина на. А плитоа да не се почувствува од страна на студентите, да, нели, недостиг. На вистина, затоа и го кажав ова, затоа што тие практично 2 години ги поминаа во период на изолација и нели сега трета и четврта се надокнади сета таа пракса. Затоа и го кажувам ова и многу ми е драго што ќе се прикажат со нумерата Джинксит на музика на Кире Костов. Значи имавме една вечер која што беше нели во име на неговите дела и значи нумерата е од джез жанр, така да тие ете ќе го прикажат тоа што го работевме целата ова година и драго ми е ете публиката да го сподели тоа. Да, тоа ќе се случува и на 5-ти. Ајде да го да ја најавиме и вечерта на класичен танц, која што е закажана за 4-ти јуни. Так. Што ќе понудите таа вечер? Само мало дополнување околу програмата. Ова завршна вечер ќе настапат и учениците од ДМБУЦ, ќе настапат и колеги од катедрите за танц од Полска и од Унгарија. Во вечерта посветена на класичен танц ќе бидат изведени, ќе биде некакво поврзување на најмалите учениците, најмалите од нижа школа од Илија Николовски Луј преку средниците, матурантите, па ќе продолжиме со нашите студенти кои ќе изведат фрагменти од балетите Лебедово езеро, Дон Кихот, Пролетни води ќе бидат на репертоарот, Орево Кршачка и така натаму, сите најреферентни дел. Во оваа вечер ќе бидат доделени и неколку награди. Фестивалот доделува награда за трајни вредности во македонската балетска уметност. Оваа година ќе биде доделена на
прима балерината, представникот на првата генерација, долгогодишен рецензент, критичар, автор на неколку книги, Емилија Џипунова, што ми е особено задоволство за ова, и награди за балетска критика. Значи, ние поттикнуваме исто развој на оваа сфера, бидејќи недостасуваат балетски. Тој ке прашав, што е со балетската критика? Точно. Имаме ли критичари? Се помалку и помалку. И заради тоа, факултетот иницираше обука, односно неколку работилници за балетска критика, и наградите ќе бидат доделени на фестивалската вечер и неколку награди за млади таленти. Јас верувам дека овој фестивал е особено предизвик и задоволство и за студентите, затоа што нели имаат можност надвор од школските активности да создаваат, креираат, творат заедно со вас професорите. Тоа претпоставувам дополнително влијае на начинот на комуникација, на прогресот и многу други работи. Би сакала само извинете во контекст. Она што многу, верувам, малку млади луѓе го знаат, и еве простор каде може да се спомне, е дека програмата за современ танц, балетска педагогија, не бара предходно образование формално од класичниот балет. Значи, студентите кои што ги спомнавме, кои што еве веќе се етаблирани, нели, и градат своја кариера, свој пат, нема предходно класично балетско образование, тоа е во насоката на современ танц. Значи, ние имале... се знае, може би, така и младите, дека да, можат значи, да запишат и без да го поседуваат. Но некакво познавање, например, доаѓале од латино танци, од хип-хоп, од различни некои други нели, свој тренинзи кои што ги имале, пракса, меѓутоа тука и има можност да е врамат на академски степен. Одлично. Убаво е вака да им се даде или до знање на младите. Моето прашање водеше во насока на тоа колку има интерес, затоа што велиме балетска критика ни недостига, условите знаеме какви се, еве по иницијатива на Дарија е формиран и создаден и реализиран во овој фестивал, чинам дека бесплатно може да се присуствува, да, така? Влезот е бесплатен. Па да им кажеме, локацијата оваа година е? Националната опера и балет, двете вечери за современ танц се на малата сцена. На први ќе биде со почеток во 20 часот, на пети е со почеток во 21 часот, додека класичната програма е на големата сцена, бидејќи поголем број на учесници имаме, и така беа поставени барањата во однос на оваа вечер. Треба некоја резервација на билети или само не, да си дојдат и да уживаат? Да, значи, први, да 4. и 5. јуни, Национална опера и балет, дојдете и уживате во сето она што го подготвиле. Точно. Морам да споменам дека имаме одлична соработка со Националната опера и балет. Им благодариме на соработката. Исто така имаме одлична соработка со Средното и Основното балетско училиште, Дамат Боуцилија Николовски Луј, со која, мислам, со соработка многу програми реализираме, и тие се наши идни студенти, и мора така тој линк да го, таа вертикала да ја одржуваме. И секако фестивалот немаше да постои да не поддржеше Министерството за култура. Има ли интерес, има ли публика доволно која што ќе дојде, ќе го испочитува, да ги следи сите овие активности настрана и од фестивалот, вака низ целата година, што би прокоментирале за тоа? Морам да истакнам дека колегишката Шукарова го спомна, ние направивме во јануар, правиме исто така концерт, вечер посветена на маестро Кире Костов, омаж за Кире Костов. Толку имаше интерес што ние реализиравме една мини турнеја низ Македонија. Со оваа представа гостувавме и во Штип, и во Куманово, и интернационално се промовиравме на факултетот во Ниш исто така. Така што доколку нема публика, ние не би можеле сето ова да го реализираме. Бројот на запишани студенти покажува еден пораст, еден нагорен тренд, точно, и се повеќе следиме дека децата одат во балетски студија, дополнителна активност, и може би ова е апел. Може да се... Може тоа не ли влијае за понатака, за нивните одлуки? Абсолутно. Да.
Апсолутно. Меѓутоа, апел може би треба како една дополнителна активност во основните училишта да се воведе танцова практика, бидејќи тоа помага не само за развивање на координација, моторика и така натаму, туку за многу работи, за креативноста ја развива. Не сите може да се најдат во спортовите. Девојчињата многу повеќе милуваат да танцуваат отколку да бидат дел од тие. Ова е физичка активност. Апсолутно, така да не негирам ништо, меѓутоа како идеја и како предлог, бидејќи трендовите се позитивни. Исто така, именно, нашата катедра постои да имаме образован кадар. Има многу студија, знаеме, и родителите имаат голем избор, меѓутоа сметам дека тој степен на образование кој што ние како тим на професори го нудиме при нашиот факултет и катедра е со таа цел токму да има едуциран кадар кој што ќе знае педагошки да пристапи нели како што треба. И исто така понатаму тие педагози кои што излегуваат од нашиот од нашата катедра, нашиот факултет да исто така отворат или нели да се најдат во таа професија на педагози. Да, вашиот пример и потоа и тие да обучуваат нови генерации. Токму така. Искра и Сонја, толку ни беше времето. Ви благодарам многу за убавиот разговор. Се надевам дека ова второ издание исто така ќе биде успешно и дека полека ќе изградите еден убав мал јубилеј. И дека ете, се повеќе ќе зборуваме за ваков тип на настани во нашата земја. Благодариме на поканата. И уште еднаш, покана до сите кои сакаат да дојдат. Да напоминеме дека влезот е бесплатен, бидејќи тоа многу влијае кај публиката. Први, 4 и 5 јуни, Национална опера и балет, 20 часот, така? Така. Беше стартот. Така што дојдете и уживајте или препуштете се на сето она што годинава е подготвено, а веќе имавте можност да слушнете богатата програма, така што ќе биде уживање за сите. Ви благодарам многу и се гледаме во некоја следна прилика.